Владата, предводена од Социјалдемократски сојуз на Македонија, се грижи за институциите во нашиот град. Еден од клучните објекти во Куманово ќе започне да се реконструира, со што ќе добиеме модерен спортски објект кој ќе одговори на денешните предизвици. Имено, деновија започна реконструкцијата на кровната конструкција на спортската сала во Куманово, што е прва фаза од целосната реконструкција на овој значаен спортски објект во градот. Средствата за реконструкција се обезбедени преку проект на Североисточен плански регион во висина од 320 000 евра. Од кој над 10 000 евра учество има Община Куманово, додека останатите околу 310 000 евра се обезбедени од програмата на регионален развој на за 2020 година на Министерство за локална самоуправа и Биро за регионален развој. Работите се предвидени да се завршат до крајот на септември. Проектот за реконструкција го изработи фирмата за проектирање Гейнг, а реконструкцијата ќе ја врши компанијата Изградба Комерц од Скопје. Кровот на спортската сала се наоѓа во исклучително лоша состојба и со години протекува, поради што се направени и големи оштетувања во внатрешноста на објектот. Со замена на кровната конструкција ќе се обезбедат услови за доуредување и враќање на спортскиот живот во салата. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, минатата година е врати во владение спортската сала на Куманово и најави помош за нејзина реконструкција. Спортската сала во Куманово има капацитет од 4150 седишта и истата е изградена во 1980 година. Продолжуваме да се грижиме за капиталните објекти во Куманово.